Семејството со новороденото е извлечено од Харков. Не се излезени сѐ уште од Украина, бидејќи е тоа долг пат кој што треба да се помине низ безбедни коридори, меѓутоа сѐ на безбедно во моментот. Ние сме во комуникација, очекуваме денеска да ја напуштат Украина. Денеска уште едно семејство од Запорожје преку воз излегуваат од Украина и двајца поединци исто така од нашите граѓани од Киев со кола се приклучени на еден конвој, додека останатите 15 монитори од специјалната мисија денеска исто така ја напуштија Украина, така да во моментот имаме само еден од тие вкупно 30 монитори во рамки на специјалната мисија кој што е останат во Украина. Така да продолжуваме со овие комуникации, со разговори со партнерските земји да ги извлечеме сите безбедно од Украина. Другите граѓани ги комунициравме вчера сите, бидејќи обезбедивме денеска еден коридор. Меѓутоа, прашањето е што они не може да стигнат до местото каде што тргнува тој безбеден коридор, поради различни причини. Безбедносни причини, немаат ниту гориво има, за да можат да се движат безбедно низ тој конвој. Така да има по неколку околности кои што ги имаме предвид, меѓутоа, еве, комуницираме за да создадеме коридори сѐ кои што се многу поблиску до нивното место на наоѓање.